за бесценетата мудрост. Подобро е да се здобиеш со мудрост отколку со злато. Да се здобиеш со разум е подобро од сребро. Соломонови изреки 16:16. Мудросно потсетување на значењето на мудроста и разумот, вредности кои често се занемаруваат во светот, кој обично е во постојана потрага по богатство и материјален успех. Библискиот писател воопшто не ги осудува златото или среброто, но само ги користи за споредба како најголеми скапоцености. Сите тие можат за миг да исчезнат, да бидат украдени или уништени. Мудроста и разумот пак се единствените нешта кои што никој, никогаш и никому не може да му ги одземе. Исто така, изреката говори за здобивање со ум и мудрост. Додека материјалните богатства може да ги наследиш, за мудроста треба самиот да се потрудиш за да ја добиеш. Впрочем, потрагата по мудрост е бесценето вредна сама по себе. Па затоа, добро е и ние сега да се запрашаме: за што се трудам, за што се борам и што барам во животот? Злато или мудрост? Свој одговор дава светиот Кипријан Картагински кога вели: „Бараме злато и сребро, иако вистинското богатство е мудроста која спасува и која секому бесплатно му е понудена.“ Подобро е да се здобиеш со мудрост отколку со злато. Да се здобиеш со разум е подобро од сребро. Соломонови изреки 16:16.